Институтот за земјотресно инженерство и сеизмологија синоќа постави нови инструменти за мерење на земјотреси на повеќе локации во Охрид. Ке се мерат вибрациите на една деветокатница во градот, но и на повеќе значајни објекти. 30 експерти од ИЗИС од утре ке вршат и увид на оштетените објекти во градот. Тие сметаат дека тлото во Охридско полека се смирува. Ја очекувам, велам, не повеќе од една до две недели комплетно тлото да се смири, ако овој беше магнитуда 5, и може би после еден месец, два, да има уште некоја послаба магнитуда, која што исто е резултат на овој 5, односно повторно еден вид aftershock. Но и повторно ќе кажам, ова беше ројна земјотреси со не толку изразлита варијација помеѓу главниот удар и еве и овие 5-6 четврти 4-2 што ги имаме. Експертите смируваат, нема простор за паника ниту заминување од градот Охрид, не се очекува посилен земјотрес, а објектите и хотелите во Охрид се безбедни за гостите. Сите овие нови објекти што се хотеливе на Охридската ревијера, па и старите, да ги кажем, последите Инец Борица, тоа е на стена, и кажеме Метропол Белви, е се сите сигурни хотели и не би требало туристите да се плашат, па мислам дека и сите колку слушам од Охриджани дека дури помалку се плашат. Ноќве уште една серија од 5 земјотреси, но со послаб интензитет, околу 2 часа од потрес со јачина од 3 степени повторно со епицентар во Косел, потоа 4 нови земјотреси од 4 до 5 часот утрово со јачина од 2,8 до 3,3 степени. 22 денови Охриѓани живеат во страф и паника од бројните земјотреси.